ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија на претстојните парламентарни избори ќе освојат 54 мандати, а СДСМ и БЕСА 47 пратенички места. Ваков распоред во парламентот предвидува анкетата на БИПС. Институтот дошол до овие резултати откако процентот на поддршка за ВМРО-ДПМН и СДСМ го пресметал во места кои власта и опозицијата би ги имале во парламентот. Според анкетата на Институтот за демократизација на човековите права и слободи и истражување во областа на безбедноста, граѓаните имаат над 3% повеќе доверба во опозицијата. 24,5% од испитаниците се изјасниле дека на изборите на 15 јули ќе гласаат за ВМРО-ДПМН, додека за СДСМ и БЕСА 21,4%. Анкетата била спроведена од 29 јуни до 4 јули врз 1323 испитаници. Освен БИПС, победа на ВМРО-ДПМН на претстојните избори предвидува Институтот за политички истражувања Скопје. Според овој институт, опозицијата има предност од 2,1%. Водство на ВМРО-ДПМН во 5 од 6 изборни единици покажува и анкетата која ја спроведе и американската агенција McLaughlin and Associates. Од друга страна, според телефонската анкета на Стратум врз 900 испитаници од 1 до 6 јули, коалицијата СДСМ и БЕСА има предност пред ВМРО-ДПМН. 25% од избирачите ја поддржале власта, додека 23% дале поддршка на опозицијата. ДУИ има поддршка од 7%, а Алијансата на албанците и Алтернатива од 5%. За Левица би гласале 2%, а за ДПА 1% од гласачите. Сепак, овие бројки заедно со оние на неопределените и граѓаните кои нема да гласаат на избори е 101%. Проблем со вкупниот број на граѓани кои беа анкетирани се појави и на анкетата на NDI, на која исто така СДСМ и БЕСА имаа неголема поддршка. Таму недостасуваа 6% од вкупните ставови на испитаниците. СДСМ и БЕСА водеа и според истражувањето на Брима Галуп. Агенцијата ја спроведе, но не ја објави анкетата и не кажа кој е нарачател.